Почитуван колега, на културен начин ќе ги истребите земјоделците. Со вакви услови во уредбата и програмата кои што ги воспоставувате, верувајте, во наредната година со драстично намалување ќе бидат земјоделските стопанства кои што ќе ги користат овие субвенции. А во однос на цените, не можете да споредувате. Зошто? Бидејќи која е вредноста во дадениот момент? 300 до 400 пати имаме зголемување на репроматеријалите, почитуван колега, на цената. Сите знаеме со што се соочуваат земјоделците. Кога ветувавте дека она фамозна зелена нафта, самите земјоделски стопанства користеа по 700, 800 денари, 1000 денари. Немојте сега да зборуваме за субвенционирање, вистинско субвенционирање на земјоделско производство. Затоа нема основи по кои што може да се споредуваат периодите на владеење во однос на ВМРО-ДПМНЕ со СДСМ. Благодарам. Има збор.